Ќе не биде ли? Крупно судбинско прашање, дали ќе не биде. Ние после 20 години македонска независност, за жал, покажавме многу работи дека не сме спремни да не биде. Бидејќи, еве, после 20 години Македонија е сѐ уште во транзиција, за разлика од многу други европски или источноевропски држави кои што веќе не само што излегоа, туку се дел веќе од таа обедината Европа или Европа која што се обединува. Ние очигледно доцниме, односно преспоро одиме со сите процеси во државата и тоа се покажува денеска дека Македонија е на ова ниво каде што е блокирана со нејзината интеграција, каде што ниту едно крупно стратешко прашање во државата внатре исто така не е решено. Државата е сѐ уште со најголем процент на невработеност, зголемување на сиромаштијата, имаме преку 30%, така да доколку продолжи оваа транзициска прикаска, претежно генерирана од двата транзициски политички мастодонти, значи на ВМРО-ДПМНЕ и СДСМ на Бранко Црвенковски, мислам дека многу тешко ќе не биде.